Општина Штип сепак им излезе во пресрет на политичките партии кои поради неинформираност не се појавија на вчерашното жребување за добивање на бесплатни локации за лепење на политички плакати. На денешното жребување се појавија коалицијата ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ, СДСМ и ДПА и коалицијата ВМРО за Македонија. Со консензус договорено дека ќе добијат, покрај извлечената бројка, ќе добијат уште едно место. Така да, коалицијата на ВМРО и ДУИ ја извлече позицијата број 1, ја добива позиција 1 и 2. Коалицијата на СДСМ и ДПА ја извлече бројката 3, ја добива позицијата 3 и 4, и коалицијата за Македонија извлече бројот 5 и го доби, може да истакнува изборни плакати без надоместок на број 5 и 6. Партиите во рок од 30 дена по завршувањето на предвремените парламентарни избори треба да ги отстранат плакатите од нивните лидери, носители и кандидати за пратеници. Претставниците на партиите кои денеска учествуваа во жребувањето си дадоа и збор да не си ги одлепуваат плакатите, а лепачите на политички плакати да не прават инциденти на терен.